Потпишан договорот за изградба на гасниот интерконектор со Грција на делницата од Гевгелија до Неготино. Македонскиот дел е долг 68 километри, треба да биде готов за 22 месеца и да профункционира во 2027. Ова е најголемата енергетска инвестиција во последните 10 години, вели министерката Божиновска. Кога дојдов на местото министер, првата вест што ја дочекав негде летоска беше дека тендерот кој беше 9 месеци беше поништен и беше еден предизвик за сите нас да продолжиме, не знаејќи дали ќе добиеме повисока цена, што ќе се случува. И еве, на крај, конечно, тука денес ќе се потпише договорот за изградба. За нас е важно што е локална македонска фирма и што цената е 12 милиони евра поевтина од претходно добиената. Значи, 12 милиони евра се сериозни пари кои може да се пренаменат, односно да се употребат за нешто друго во енергетскиот систем. Според неа, природниот гас ќе придонесе за намалување на загадувањето, особено во општините каде сѐ уште се користи нафта, јаглен и дрва за затоплување. Изградбата е финансирана од владата и европските банки и чини околу 60 милиони евра. Република Северна Македонија ќе ја зацврсти својата енергетска иднина, ќе го поддржи развојот на целиот регион, а со реализација на планираниот енергетски коридор ќе даде значаен придонес за енергетската стабилност за цела Европа. Од компанијата изведувач велат дека веднаш ќе почнат со работа на терен и ги имаат потребните ресурси за сите фази. Си ја знаеме работата, стручно обучени, добар персонал и мислам дека нема да имаме никаков проблем да го завршиме овој проект квалитетно и навремено. Вкупната должина на целиот гасовод е 123 километри, а од грчка страна е речиси готов. Мартин Арсов, Сител телевизија.